сега да ги поздравиме и Сузе, а и незиниот гостин. Станува збор за директорот на Државното училиште за деца и младици со оштетен вид. Добро утро и до двајцата. Добро ни дојдовте. Морам прво да ви честитам со оглед на тоа што ова ваше гостување поврзано со вашиот патронат. Но морам да ви честитам нешто друго. Влегов малку на вашата Facebook страница и видов многу активности, многу приредби, многу настани, многу работилници, што значи не кубурите ниту со идеи, како што гледам, ниту со желба за реализација. Добро утро, благодарам за поканата. Значи, како што кажавте, Димитар Влахов, тоа е училиште за деца со оштетен вид. Не само јас како Директор. Познат на јавноста како директор, меѓутоа и како уметничка душа, нели, кој човек кој што сум доста креативен, си испофалив самиот. Не, јас се пофалив, вие се надоврзувате на тоа што ако не се пофалиме, кој ќе не пофалиме? Меѓутоа обкружен сум и со многу наставници кои што имаат навистина таква енергија и тимски, сите се заеднички работиме, навистина имаме едно големо освежување во училиштето, почнувајќи од воспитно-образовниот процес, па се до уредување хортикултурно во училиштето. Одлично. Така да, полни со идеи, полни со ентузијазм, желба за така. Да. Сузе две уметнички души, значи повели сигурно имате што да разговарате. Да, и ти и јас и целиот тим сме поканети задутре на Митровден во 11 часот на патрониот празник да видиме што ни подготвиле со тимот заедно, така да верувам дека некако ќе се усогласиме. Боби Спасенцовски официјално добре дојде. Не само како директор, веќе 3 години во училиштето за рехабилитација на деца и младенци со оштетен слух, туку и како естраден уметник. Оштетен вид, се извинувам. Вид, така е, се извинувам, те знае јавноста по многу нешта, па всушност и кај вас музиката некако доаѓа како семејно наследство во семејството, не само ти, туку и синовите, и снаите, и сите ја негувате музиката, тимски се пеели кај вас дома многу? Така е. Сузе, семејно наследство е дефинитивно, значи почнува од татко ми сето тоа. Голема желба, вика, имав, ќе го поздравам воедно, голема желба имав, вика, да бидеш ти на еден добар свадби. Он, нели старински, онак, меѓутоа ти, вика, излезе многу добар музичар, хармоникаш, па и факултетски образован. Значи, јас само имав желба ти да тегнеш хармониката по свадба. Така да почнува тоа се, нели, од татко ми, па еве сега синовите, па снаата, се разбира, нели, се надевам дека и ќе се прошируваме уште повеќе, да. Се разбира, нека биде само со песна, нека биде се убаво. Како што рече и Искра, многу активности, многу секции, многу случувања во Државното училиште Димитар Влахов, каде што дечињата непрестано покажуваат дека не постојат пречки помеѓу децата, па и помеѓу возрастните, доколку се сака се може. Звучен бран е бендот кој што ја израдува јавноста изминативе денови, би рекла можеби некаде првата информација ја прочитав од 15 октомври, кога беше денот на меѓународниот ден на белиот стап, кога чувме дека во вашето училиште се формира првиот бенд на дечиња со оштетен вид и беше нешто што навистина беше хайлайтс на денот. Нешто што ни даде ведрина во ова наше тешко и сурово секојдневие во кое што најлесно ни е да игнорираме и да се откажеме наместо да се обидеме. Чија беше идејата? Претпоставувам тргна од тебе или од наставникот Кристијан? Сузе, не знаевме дека навистина вака ќе привлече внимание овој звучен бран или овој оркестар, овој бенд. Идејата, јас како наставник по музичко долгогодишно во училиштето за деца и младенци со оштетен вид, сунував за еден таков бенд. Ние имавме, јас правев камерен состав од хармоники повеќе на кои што се надпреварувавме по надпревари, меѓутоа никако не можевме да дојдеме до средства за да им земеме вакви инструменти на учениците. Меѓутоа, еве, ова идеја се реализира сега, откако сум јас директор. Да, идејата е моја, Кико Кристијан е професорот кој што ме менува мене и навистина се вложува многу во овие дечиња да може да
нели да ги осознаат овие инструменти. Така, имаме и инсерти, еве да, ги гледаме инсертите, ова се дел од некои снимки направени токму во вашите простори. Рече вакви инструменти, дали за конкретно за ваквите дечиња овие инструменти се многу поскапи или е потешко да се набават овде? Па, реално ние немаме средства како да ги набавиме овие инструменти, меѓутоа благодарение на Ротари клуб Скопје и Ротари клуб Север, кои што ни помогнаа да ги набавиме. Тука имаме електрична гитара, имаме бас гитара, имаме ударни инструменти, нели, озвучување, микрофони. Сега веќе тоа ова ни одеше лесно и со години, нели, можеме со инструментиве, со хармоника и со пијано, затоа што имаме нижо музичко, меѓутоа овие инструменти не им се баш познати. Се е тоа некако поврзано со изучувањето на, вие знаете, нели, ако малку свирите пијано, би можели и да ја свртиме хармониката, па и да отсвириме некоја мелодија, така да и кога ги свират инструментите хармоника, они слушаат. И полесно би можеле, еве, сега, реално да зборуваме, значи, овие дечиња пред 15 дена, 20 дена ги добија инструментите и веќе свират неколку песни. Сепак треба да помине период, затоа што се многу мали и веќе тогаш јас затоа реков Последниот патронат, кој знае што ќе видиме и ќе чуеме од па да, се надеваме, значи оваа година ни се 69 години од постоење на училиштето, наредна година е јубилеот, се надеваме тогаш дека веќе имаме покани до Струмица бендот да отиде да свири на отварање на нешто. Викам чекајте малку да навежбаме, да видиме како што. Браво. Кој жанр на музика најмногу сакаат да го испробуваат, да го свират? Претпоставувам дека народната музика, македонско девојче е нешто што го слушам интензивно деновиве. Па учениците, значи, како што кажав, имаме нижо музичко, изучуваат и класична музика, меѓутоа слушаат народна музика, македонска музика нормално. Сега треба да оставиме да тие деца да созреат и да пораснат, можеби ќе станат и можда и рок музика ќе свират, нели? Сето тоа полека. Ние не можеме да и наметнеме на младите што да изучуваат и што да свират, нели? Меѓутоа сега за сега, еве како што ги слушаме, сега реално можеби и малку ни беше полесно да ја направиме македонско девојче за да можеме да се представиме, нели? Браво. Па на тој начин ќе може на свадба да свирате. Еве, вие ако не сте ја оствариле желбата на татко и вашите ученици ќе може. Искра, не знам колку си ти информирана, знам дека си доста информирана, аме вака чисто да Рано кажам. наутро не сум информирана. Понеделнички после. Треба да се Да ти кажам дека од другата страна, покрај тоа што имаш една баба и еден дедо, во ова семејство на Боби, дедовците се млади. И таму на една фотографија летоска имав можност да го видиме дедо Боби, прадедо дедо Драги, татко ми. Дедо Драги и Чукун дедо. Да, Никола. Чукун дедо Никола. Има 94 години. Да. Право да е Сите дедовци бевме, да. Оваа семејна традиција е навистина реткост на нашиве простори и кажи ми како се носи Чукун дедото со сите внуци и правнуци кои што ги доби. Скоро се видовме и почна да ги набројува колку има внуци, колку има правнуци. Чукун, нели, ова е Чукун сега фактички мојот внук Кијан. Реално се збуни, не знае колку има. Наистина многу. Ама го служи сеќавањето, меморијата, така? Да, го служи. Се сеќава, меѓутоа почна да ги набројува, вика јас сум премногу богат човек затоа што јас сум првиот фактички внук. Другите се сите, нели, помали, меѓутоа има, нели, правнуци. Сега ова е веќе навистина големо достигнување да човек да доживее да стане Чукун дедо. Да, навистина привилегија е која само малкумина ја имаат во текот на својот живот. Затоа што ние сме решили многу млади да се Да, како се носиш со улогата на дедо? Па да вистина на крајот на денот или зависи како, нели, добивам едно апче витаминско. Секое видување, тоа е неверојатно, значи такво чувство. Секогаш вика ќе видите дека внукот се сака повеќе од децата, тоа не може не можев да го осетам тој првиот месец, меѓутоа не сега дека не ги сакам, меѓутоа тоа е
посебно некое чувство, не знам. Дали се заплеткаме во Подсет- погрешни спорови, да. Подсетување на љубовта, да, бидејќи ќе ни фатат кусур, знаеш како тие децата се слушаат и Многу се го сакаш меморираат. Така е, да. Ајде да се навратиме уште кратко на учениците во Државното училиште за рехабилитација на деца и младинци со оштетен вид. Колку ученици има Боби вкупно? Да, во училиштето е вака кратко за да го представиме ова училиште. Значи тоа е има 50 ученици. Тоа е средно училиште, основно училиште. Имаме ученички дом, каде што во ученичкиот дом се сместени нашите деца, меѓутоа се сместени и ученици кои што изучуваат во други училишта, деца без пречки, зборам за средно. И имаме нижо музичко училиште. Значи, ние сме навистина едно држава во држава, како се вика, сите работи ги имаме. Изучуваат, во средното изучуваат масер терапевт, каде што навистина се многу, зборам за струките, каде што се навистина многу вешти учениците, исто како што се вешти и за, нели, за свирење инструменти, меѓутоа она што е новост во училиштето, новост. Многу работи имаме нови кои што јас навистина сакав да ги покренам за да имаме да можат да функционираат нашите ученици. Тоа е што во овие последниве 2 години ние интензивно ги исследуваме учебниците на Браева литература. Значи направивме еден тим кој што ги навистина тоа е макотрпна работа. Треба да се пречитаат, треба да се пуштат еднаш, па машината не може да разбере дали е тоа точка или запирка, па ќе го сгреши, па повторно, нели? Меѓутоа, кога ќе се сака нешто да се прави, нели ќе се направи и сега веќе така се проверуваат многу, многу луѓе ги проверуваат. И овие наставници што се со оштетен вид, и ученици со оштетен вид ги проверуваат, и ние видно, така да тоа навистина е еден голем успех во училиштето. Од друга страна, она што е многу битно, што луѓе што ни помагаат, навистина бараме постојано помош. Јас секогаш ќе кажам, направив толку албуми, ниеднаш не отидов за спонзорство, меѓутоа кога се работи за училиште, не ми е срам и одам. Навистина сакам да им помогнеме. Она што е исто ново што функционира, тоа е ученичкиот тим за голбал. Значи имаме екипа која што не знам дали конкретно еве за гледачите, тоа значи оние што се слабо види, значи им ставаат маски за да не гледаат, оние што не гледаат, нели не гледаат. Тоа е топка која што ѕвони, ја шутираат долу вака со рака. Четворица нели играат од таа страна, четворица од оваа страна, таа звони, ја слушаат и нели се фрлаат долу, ја бранат. Тоа е навистина една захтевна игра, меѓутоа имаме мали дечиња. Супер забава, предпоставувам. Да. И сега тоа треба да прерасне веќе на надпревар интернационален. Првенство да се направи. Дури и да се направи лига, со која што ќе биде на ниво на балкански земји, нели? И тоа е навистина едно добро дружење за децата, добро искуство, во едно и инклузија, нели, мешање со останати, со деца без пречки. Што друго, многу изнакажав. Нека сум здодевна, ама многу здодевно да седиш тука и ништо да не зборуваш. Требаше да се преместам, да. Ме интересира околу учебници, бидејќи многу често дискутираме дека воопшто во сите училишта недостасуваат, нели, учебници веќе трета година поред. Кои учебници вие ги преведувате на Браевото писмо? Дали се тоа истите учебници кои што се влезени во настава или одбирате, селектирате, или дали истина учебници што секаде недостасуваат и кај вас, значи? Да, така делумно е така, да. Тие што ги имаме, значи, реално, искрено многу е тешко да се не ги ние произведуваме, да не се разбереме погрешно, значи ние го добиваме видно учебникот. Меѓутоа, специфично е затоа што таму пишува во текстот погледнија во примерот на сликата. Тоа веќе мора да се смени затоа што нели не можеме да го погледнеме, пошто детето нели не. И сите тие работи мора малку да се поинаку да се преиначат, нели? Дори да се смени текстот, че сепак има преработки на тоа. Тоа се учебници кои што нели ги имаме нели од Министерството за образование. Материјалот е исто, содржината е потполно иста. Тоа се дел сега
Не знам дали географија е сменета, зборувам и за средно, и нели литературата за мастер терапевт не е Историја сменета. нема, тоа знаеме, Да. не знаеме дали ќе има воопшто. Добро, сега јас не навлегувам тоа, меѓутоа имаме доста литература, доста учебници кои што можеме ние да работиме на нив и реално не можеме да ги направиме за една недела. Навистина одзема месец, месец и пол ако треба да се направи еден учебник. Така да имаме доста учебници за да ги прилагодиме додека стигнат овие новите. Секоја чест на вистина, предпоставувам дека целиот тим во овој државно училиште има непрестано многу предизвици, многу работа и уште многу нешта кои што би сакале да ги одработите и годинава и во наредната учебна година. Јас ќе се потрудам да дојдам да видам што сте сработиле за овој патронат задутре во 11 часот. Дали е влезот отворен, дали има простор да дојдат и други наши гледачи кои што би сакале? Така, може да сите да повелат, да ги видат нашите ученици. Поканата е отворена, во 11 часот ќе ни биде нашата приредба со учениците, туку имаме спремни точки. Дел од таа точка ќе биде нели бендот Звучен Бранке што на крај ќе се представат. Причекуваме гости, тука ни се поканети доста соработници кои што нели ни помагаат. Тука ќе бидат и соработниците кои што ни помогнаа за инструментите, ќе бидат дел и од нели познати луѓе, професори, родители, ученици, тоа е една мала дружба, ќе имаме еден мал коктел со нешто музиче, ајде ќе уште размислуваме да видиме кој, можеби некој од синовите ќе пее, ќе се види, ова не го знаат, они мајде. Ама ќе го дознаат сега, да. На последниот Макфест помалиот сим настапи, така нели со интересна композиција. Поголемиот, да, добро. Веќе испод доживеа песната, така нели? Па и вистинско време и него да го видиме како гостин во нашава емисија. Боби не би ти одземала уште време, знам дека те чека активностите, иако ние би зборувале уште долго, но Искра има содржини кои што сака да ги најави. Многу ти благодарам и секоја чест за огромната заложба со која навистина правите убави интересни нешта за дечињата со оштетен вид, децата и младенци. Се разбира, Искра, што ни е следно? Да се надоврзувам, ова му станува на гостин уште 2-3 дена за организација до настанот.